Кога ставате вие точка на дневен ред на седница на Совет, би требало да ги дадете сите потребни информации за да советниците одлучат да или не. И стоја две-три реченици описно во насока на тоа дека треба да се купат 250 нови автобуси и отприлика тоа беше информацијата што мислам дека се повторува на секоја седница на Совет на град Скопје. Она што ние како централна влада во моментот го работиме, го најавивме, а веќе и го имплементираме, се имплементира преку Министерството за транспорт, е набавка на 120 нови електрични автобуси, кои што ќе бидат поделени по клуч во сите поголеми градови каде што има организиран јавен градски превоз, но најголемиот дел од овие автобуси ќе припаднат на ЈСП. Кога може да се очекуваат овие автобуси? Па јас мислам дека физибилити студијата е веќе завршена. Министерството за транспорт треба да ја спроведе набавката и ја очекувам некаде до крајот на годината веќе да бидат ставени во функција, но сепак ќе морам да ја проверам информацијата уште еднаш со мојот колега. Добро би било.